Гордана Силјановска Давкова официјално стана првата жена претседател на Македонија. На денот на нејзиниот роден ден, Државната изборна комисија ѝ го издаде уверението за избран претседател, согласно резултатите од вториот круг на претседателските избори кои се одржаа на 8 мај. Универзитетската професорка, според конечните резултати, го победи Стево Пендаровски со над 300.000 гласови. Уверението на Силјановска Давкова ѝ го врачи претседателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски и во име на комисијата ѝ посака успешен мандат. За изборните резултати за претседател Додик немаше поднесено приговори. По истекот на рокот определен за приговори на постапката за гласање и сумирање и утврдување на резултатите, објавените првични резултати, Државната изборна комисија ги објавува следните конечни резултати. Под број 1, Стево Пендаровски, 251.899 гласа, под број 2, Гордана Силјановска Давкова, 561.000 гласови. Точка 3. За претседател на Република Северна Македонија е избрана Гордана Силјановска Давкова со мнозинство гласови од избирачите кои гласале. Откако Државната изборна комисија достави извештај до Собранието, парламентот ја закажа седницата за инаугурацијата. Силјановска Давкова ќе даде заклетва пред стариот парламентарен состав утре напладне, пошто започнува да тече нејзиниот мандат, а утре истекува и мандатот на актуелниот претседател Стево Пендаровски. Инаку, Гордана Силјановска Давкова се вселува во Вила Водно како шести претседател на Македонија, а со тоа Македонија стана седма европска држава со жена претседател. Главните ветувања на универзитетската професорка за време на кампањата беа дека ќе ја врати почитта на позицијата претседател на државата, а за разлика од досегашниот Пендаровски, одлуките ќе ги носи со државен консензус. Најави дека ќе биде коректор на централната власт и нејзин критичар, доколку тоа е потребно, како и дека ќе биде претседателка на сите граѓани.